Не знам дали вие имате оваа фасцинација за оваа раскрсница, ама јас стално кога ќе поминам, најчесто пешки или со точак, се фасцинирам како од три улици се спојуваат во мостот и реално се е така глатко решено. Дури се прашувам дали некогаш на оваа раскрсница имало сообраќајна незгода, некако како сите да знаат каде треба да идат. Премногу е како што треба. Значи, пази, истовремено, како што се поврзува улицата со мостот, се совладува и висина. Значи, практично имаме повеќе аспекти кои што треба да се... Многу интересна раскрсница. Ќе ве оставам уште малку да уживате во ова инженерско дело, за кое што можеби треба заедно да го откриеме авторот кој е.